ќе ги омекнили цврстите бугарски ставови интензивната дипломатска офанзива на еврокомесарот Оливер Вархеи на Балканот. Во услови на нови закани од Бугарија и поставување на ултиматуми, европските тешкаши со доза оптимизам најавуваат дека до јуни е можно решение во билатералните односи. Сепак Вархеи признава дека е разочарано тоа што се уште се разговара за прашањето кога Македонија ќе ги почне преговорите со Европската унија, кое како што рече верувал дека ќе биде решено пред 2 години. Исклучително сум разочаран што се уште разговараме за ова прашање. Разговаравме пред 2 години, сега пак разговараме. Мораме да си веруваме еден на друг, да веруваме во нашите способности. Сите земји членки мора да ја почувствуваат силата на процесот на пристапување. Ке доаѓам онолку пати колку што е потребно за да го решам овој проблем, бидејќи војната ни покажа дека немаме ниту време, ниту можност да го заборавиме овој процес. Македонскиот министер за надворешни работи Бујар Османи млаката реакција кон бугарските власти сега ја замени со остра реторика. Откако од Берлин и порача на Софија да покаже лидерство да се затвори токсичниот тек на односи, сега пред европските челници со порака дека одложувањето на преговорите може да има сериозни регионални последици. Во седмиците што следат, одлуките донесени на ниво на ЕУ ќе бидат од суштинско значење за иднината на Западен Балкан и неговата ЕУ перспектива. Секој на тамошно одложување на овој пат може да има сериозни регионални последици. А Бугарија ќе настојува Македонија да го смени уставот и да ги направи бугарите државотворен народ, порача бугарската шефица на дипломатијата Теодора Генчовска пред почетокот на форумот во Софија. Како што пренесуваат бугарските медиуми, Генчовска не ја исклучува можноста пакетот 4+1 барање да стане дел од преговарачката рамка за почнување на преговорите на Македонија. Тоа е условот кој стои во декларацијата на Народното собрание и е во решенијата на Консултативниот совет за национална безбедност. Така што за нас тоа е услов кој треба да биде исполнет од страна на Македонија. Прашањето е дали да биде впишено во преговарачката рамка или прво да го исполнат па да почнат преговори. Во оваа фаза прво да го исполнат овој услов предходно па да почнат преговорите. Но премиерот дава поинакви сигнали. Јас не знам какви сигнали дава, но тоа е нашата позиција. Вархеи утрово имаше средба со бугарскиот претседател Румен Радев, а подоцна попладне ќе се сретне и со премиерот Кирил Петков. Следна дестинација за Вархеи е Скопје, каде планирани се средби со државно-политичкиот врв.